Се интересирам во Министерството за образование, ако сум на породилно, дали може да се авансирам? Ми викаат не. Не можеш. Или ќе го прекинеш породилното, или ќе чекаш од кога ќе ти заврши породилното. А вие сте на породилно веќе отприлика 4 месеци, така? Да, 3-4 месеци, значи, да. Бебчето е мало. Бебчето 14 јуни, ова се случува почетокот од октомври. 3,5 месеци. 3,5 месеци, плюс и го доев. И размислувам, одам кај деканот, се обидуваме да најдеме решение и мислам дека и системот малку ни е неизвесен, што не помага на мајките кога се во породилно, а да не зборуваме за самохрани мајки и така натаму. Деканот се обидуваше, но немаше решение. Да, законски не може, законски едноставно, вика, да. Ако ти си на породилно, не беше проблем дека мене ќе ме авансираат откако ќе ми заврши породилното, но не знаевме кога ќе има повторно групен конкурс. Да. И тоа можеше да значи, на пример, јас да исполнувам услови, пошто 2,5 години веќе беа поминати, а има и разлика и во платата од асистент во доцент. Не знаеше, не можеше да ми каже кога ќе има друг конкурс. И така се одлучив со многу скршено срце да го прекинам породилното на 4 месеци кога имаше детето.